последното што ќе ти го кажам. Само умот може човека да го направи и богат и среќен. Е, не! Ако си нема късмет, ништо! Е, ова е последното што јас ќе ти го кажам. Последното што ќе ми го кажеш. А зборуваш веќе половина час и тоа се исто. Късметот, среќата, не. Само умот човека може богат да го направи. Бре, ти ќе ми кажеш мене. Со умот можеш оро да си играш, ако немаш късмет. Късметот е најважен и поважен е од умот. И не е така. Е така е. Не е така. Е така е. Умот го прави човека да биде човек. Ама късметот го прави човека да биде богат, да биде чорбадија. Човек без ум не може да биде богат, ме разбираш? Е не, човек без късмет не може да биде богат, ме разбираш ти? И, гледам, гледам. Геш, го виде овчарон таму. Го гледам. Голтер, сиром. Голтер? Ама јас ќе го сторам сеа чорбаджија. Сакаш да видиш? Сакам да видам. Со късмет ќе го сторам чорбаджија. Стори го чорбаджија со късмет, па да видиме што ќе направи без ум. Е, ај да видиме. Сеа слушај вам. Да се престориме ние сега во обични човечки алишта и да тргнеме да ја завршиме оваа работа. Аааа, значи ти си знаел и да мислиш. Добар ден, момче. Добар ден. Сум задрема малко. Убаво местото. Е, убаво. Велам, убаво. Да седнеме и ние малку да се одмориме, а? Ако да, ако ќе си поправиме мојот. Што на вам уви? Е, така. Ете, од секирација талкаме по планините. Од мак. Од мака? Шо мака бе стиснал? Е, како што мака? Дај што? Се најде еден умен и прелага двајца неумни. Будали, а? Е, да. Кај се тие будали? Е, тие сме ние. А ти го даде ова стапче и рече дека со него може да се најде кај има скриено богатство. Со стапче? А? Ме како се наоѓа со стапче богатство? Слушај, ние му поверувавме и му дадовме дебели пари за оваа работа. Е, потоа кога гледаме, ништо. Е така. Ништо. Нозе испокршивме и ништо. Абе што рекол народот, лесен ум многу лесно се купува. Е, да, така, имаш право. Тихи, ајде, ние се одморивме, што се одморивме и да си појдем, а? Ајде со здравје. Не, фала. Ајде, со здравје, момче. Ајде со здравје. Со здравје. Ајде. Со здравје. Е. Си го заборави по ова стапчето. Ако? Ама, ајде, дека се ви то сам. Па, земете го. Не, го видам мене ајрот. Нека се ви то сам. Добро. Мене ми го стави стапчето што наоѓало богатство. Но па може, јасно што, ќе си најдам среќа. Е, сега, сега ќе видиш што ќе стане. Нема што да видувам, ти забораваш која сум јас. Јас знам што ќе стане. Само уште еднаш ќе ти кажам. На крајот за секој зборуваме и ќе видиш кој е. Добро. Ајде сега ќе останеме и ќе гледаме. Што знам, може стапчево на вистина може да донесе богатство? Чеки, како рече вака, на прстот?
Не, не, обратно требаше, верва отгоре. Така? И каде ќе падне? Таму ти е богатството. Чека, чека, дена. Така? Ай! Ай! Найдов! Найдов, луѓе! Среќа! Среќа, Найдов! Пари! Пари! Леле ми се разбуди, среќата! Ти се разбудила, среќата! Та дури четири ги ококорила! Виде ли сега дека за богатство треба само късмет? Е, не му требаше ум за да го најде, ама ќе му треба ум за да го потроши. Не. Или да го сочува, ќе видиме. Е, и за тоа не треба ум, само късмет. Гледај. Стрејката ми се разбуди и мене. Ке си го носам, дома ке си го носам. Само ум. Само късмет. Е, е ајде, тргнеме по небо, па ќе видиме. Е, ајде. Да тргнеме, па ќе видиш дека само късмет треба. Само ум. Само късмет. Уште ли е тука овој? Уште е, бе, што да му правам? Ајде, оди, кажи му да се оди, ајде. И подиспрати го малко. Душева ми знае, папцав оддавање, ајде оди. Папцав оддавање, јас да. Папцав односење, па... Е, момче, ај, оди си. Ај, ти оди си таму. Гледаш дека имам уште за пиење. И донеси некоје мезе овде на полнигово. Добар ден. О, пријатели! Пријателе, не си секиваш на мене? Не. Овчарот! Јас сум овчарот, а бе, што се видовме горе во планината. Но чека, чека, ти беше еден голтар, што вака си? Бев голтар, ама ете късмет во животот и се направив малку човек. И како? Ми се секиваш дека кога дојдовте вие горе носевте еден стап што носи среќа. Немој да ми кажеш дека со тоа стапчето... Не среќа, богатство. Богатство, немаш поема колку пари сум селото. Не да оде по светот, не да шета, не да троше пари. Не да трошев, ги потрошив сите, да ти кажа право. Ако требаше грош да дадам за нешто, пет плаќав. Алтани, не грошеви. Е, ама ги потрошив парите, да ти кажа. И сега? Сега малку ми е мака, да ти кажа. Слушай, немој ти да се секираш. Ти си късметлија, тебе късметот ти работи? Та работи късметот, ама една шо живота сега ти мене слушаме. Сега ти ќе појдеш во царскиот дворец. Царската керка си бира момче. Од секаде по царштината сите момчиња ќе дојдат, таа ќе ги гледа. Кое ќе го бендиса, ќе го земе. А ти вака, облечен, убав и късметлија, сигурно тебе ќе те земе. Мене ќе ме земе? Да. Царската керка. Да, зошто да не? А? Аме, пријателе, напиши една... Имаш късмет ти! Ама не, кај мене ќе ме... Или, а? Што мислиш? Ќе те земе. Што мислиш вистина да ме земе мене, а? А ќе те земе? А ако не ме земе? Ако не те земе, овците ти се тука. И тоа што викаш? Пазарно! Ај, напиши, напиши, ќе ти доктора бојше вам. Ај така и за мене. Ти, ајде, сега слушай ме ти мене. Со късмет! Со късмет нека е. А, решив, одам. Ајде, така, ајде. Ајде, ајде. Еее, ама здодавен човек. Си отиде. Ајде. Не ми носи там. Ајде. Еее.